Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како да извадите извод од матична книга на умрени. Изводот од матичната книга на умрени е јавна исправа со која се докажува дека лицето е починато. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Лични документи“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање извод од матична книга на умрени“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Смртен случај“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање извод од матична книга на умрени“ за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кој ќе не однесе на електронскиот портал на Управата за водење на матични книги при Министерството за правда на Република Северна Македонија. Овде имаме опција да извршиме регистрација на овој портал или да се најавиме со нашата електронска ID uslugi.gov.mk. По најавувањето ни се отвара мени со повеќе услуги што може да ги добиеме од оваа институција, па соодветно ја бираме услугата „Извод од матична книга на умрени“. Понатаму, процесот не води низ неколку последователни чекори до поднесување на барањето за издавање на посакуваниот документ. Потребно ќе биде да се изврши плаќање во износ од 150 денари за оваа услуга. Максимален рок за добивање на оваа услуга е 10 дена од аплицирањето.